Хрватскиот министер за труд, семејство и социјална политика Марин Пилетиќ соопшти дека од 2012 година досега се посвоени 131 дете од Конго, а ниту едно семејство не било под надзор на надлежниот центар за социјална заштита. За актуелниот случај соопсењето на 4 брачни парови од Хрватска во Замбија, осомничени за можна трговија со деца, Пилетиќ објасни дека е речиси невозможно да се посвои дете во Хрватска или дека постапката трае долго.